Jesus, Soseta soia duša, Soseto svoje srce, te zdrav i ispraven, što mi davaš sila, mir i ljubav. Što god otvaram srce ovo i ti davam da vladaješ s mene, da upravuješ s mene, da me oblikuvaš vo ljubav ta, da me naučiš da im prostam na site, da ga ljubam site, nikoga da ne osudam, da se pokajam za sekoj grev i da je prihvatam tvojata volja vo mojot život. Во времето за милост овде на земјата, додека се уште имаме време во свесна состојба, да повикаме кон Тебе, Господе Исусе Христе, смрт и чувство на срам. Зашто Ти си лекарот, Ти си учителот, Ти си исцелителот. Без мене не можете да направите ништо, со мене можете да направите се. Зашто без Тебе не можеме да направиме ништо, но со Тебе можеме да направиме се. Сакам да го направам тоа се со Тебе, да го направам, татко мој. О смрт, книга Мудро Сирахова, 41 глава, смрт и чувство на срам. И како дете долго размислував, зошто луѓето умираат? Зошто мора да умреш? Па тоа не ми е логично, како се раѓаш и да умреш, зошто да умреш? Исусе, те сакам. Видете, а потоа доаѓам до таа состојба. Исус им вели, вие не може повеќе да умрете. Тоа е интересен момент. О смрт, колку горчливо си споменува за тебе оној што задоволно живее на својот имот. Ти си собрал материални богатства, си го примил духот на овој свет, си живееш, се грижиш само за себе, даваш понешто ситно, правиш некое ситно добро дело, суетата да ти расте. Славата е твоја, ти си угледен. И о смрт, колку горчливо си споменува за тебе оној што задоволно живее на својот имот. И тој што задоволно живее, те сакам, Господ Исусе Христе, на својот имот, не му текнува за Исус. Не му текнува. Видете, човек што спокојно живее и напредува во се и кој уште може да јаде и пие, горчливо, не му се умира. Сака да живее. А ние го имаме другиот пример, апостол Павле, ја сакам да умрам, да си заминам горе. Но подобро е за вас да останам горе во Божиото царство. Јас сум од озгора, вие сте од оздола, вели Исус на луѓето. О смрт, твојата пресуда е утешна за оној што страда и што сили нема. А од друга страна имаш луѓе веќе изморени. Јас се сеќавам на мојата баба Рилка Андонова, те по линијата на Павел Шатев, роднина. Та велеше, забравил ме Господ на Кратовски, да си умру, да си се мучу, се кату, забравил ме Господ, имаше 80 и нешто. Значи веќе телото е изморено. Знаете, не е тој стих. Значи смрт, твојата пресуда е утешна
za onoj što strada i što sili nema, za prestaren i zatrupan so griži, za onoj što zagubil nadež, zagubil nadež i trpenije nema. Imame takvi slučaj se uvad, se molime za odredeni luje. Znajete, izgubil dragi luje, veke se drži na granicata. Na granicata. Iskren, kako počina moja ta majka, znači, po stari godini dojde do Isusa. To je dolga prikazna. Isus dva pati se pojavi. Jednačke izlaze od goblenot i ja najdav me kako miži neke da ga otvori oči, tako da se vrativ me. I ta reče, mislav deka imam mozočen udar, znači go zatvorilo jedno toko i Isus je izlegova od goblenot. I ta со другото око гледа пак и мижи, и ја најдав ме мижи кога се не сме да отвори очи. И добро, таа дојде до Исус, бидејќи виде како почина мојот татко. Чи тој се мачеше два дена, не јадеше, брефташе, така умираше. И дојдовме, ние се помоливме, ке го кренеме, пак ќе се помолив, сега последниот пат не викаа, дојдете брзо. Крена, постави фраци и ми се слоши, да го исцелуваме, да го враќаме. И тогаш добивам друга насока. И велам, манде продолжи ти да се молиш. И добивам друга насока во духот. Татко мој, ти го даваш и земаш животот. Ако е за кај тебе, земи го, ако е за назад, прими го. Ние нема да се лутиме, ти го даваш и земаш животот. И тој престана да брефта тогаш. Се исправи. 3-4 дена немаше ништо јадено. Немаше отворен очи. Не погледна со едни големи очи, плави, зелени, какви беа. Насмејан. И мајка ми вика, еј, стана, стана. Потоа пак легна, пак се заврте и ги отвори нагоре очите и радосен гледа горе. Гледа, нешто гледаше. Ангели го собират, се заврте и почина. Тато го виде и немаше никакви солзи. Видовме дека тој гледа. Го гледа духовниот свет. Та, значи, мајка ми сега е болна, неколку пати ја креваше групата молитвена со трудници. Срце фудар готове и таа ги извадила инфузијата, сака да си оди дома, носи ме од овдека. Знаете како е по болниците. И вика, не можам веќе, тихо, сакам да си заминам. Иако го гледаше духовниот свет и ки каже ме, Исусе, Исусе, бегај во името на Исус. Исусе на помош, или крвта Исусова е врзна, или бегај во името на Исус, бегај од мене, гледаше сенки. И река, тихо ова функционира, рече, ова кој ќе упорно повторувам, заминуваат тие што ми се појавуваат. И сега сакам да заминам. И вечерта сум кај незе, дајде да се помолиме, Господи Исусе Христа, те молам да ме земеш, изморена сум веќе, се покајувам им, простувам, докај сум дојдена, ти знаеш се, са бајдето од 4 ми јавија дека почина. Премина. Се возам на кај незе. Дента имав испит по сценски говор. И размислам дали доволно направив. И слушам глас. Пазете, во мои раце е сега. Те сакам, Господи, не плаши се за престарен и затрупан со грижи. Тој што загубил наде, што трпение нема. Смртта е утешна. Не плаши се од законот на смртта. Спомни си за оние пред тебе, за оние што по тебе идат. Тоа е пресуда од Господа за секое тело. Тело телесно оди во земја. Ако си тело духовно, значи се намалува телесниот човек, одиш на небесата. Без дух се е мртво. Земјата е паднат дух. Значи, ние треба од телесно движење да научиме да се движиме духовно. Зошто се плашиш од оно што на Севишниот му е угодно? Живеел ти 10, 100 или 1000 години, еден ден ќе мора да се врати телото во земја, освен ако него просветлиш како Исус. И да застанеш пред живото слово Исусово, да погледне во твоето срце, дали си се придвижил во љубовта, во духот. Во пеколот не се испитува должината на животот.
децата на грешниците стануваат ужасни, со безбожници се дружат, наследството на децата од грешниците на пропаст е осудено. Вие гледате некои наследства. Што се случува со децата на грешниците, а тој што крадел со правило зло? Например, на македонските олигарси и политичари. Па проверете и стражете, па ќе видите како живееле тие. Наследството на децата од грешници на пропаст е осудено. Потомството нивно вечно прекорувано ќе биде. А ти кога правиш зло на целиот народ, го продаваш, му го менуваш името, насилно го понижуваш, каде мислиш дека ќе завршиш, синко? Синко човечки, татко на лагата е сатаната. Тој е твојот татко. Ако не си во Исус, еден е отец на сите, а тој се представува за важен татко. Безбожниот татко, децата негови го колнат, зашто поради него тие немаат чест. Тоа е сатаната и сите негови, духот на овој свет, кој те тера да бидеш над другите, да крадеш, да лажеш, да се љубиш сами од себе си. Тешко вам, безбожници, зашто законот на Севишниот Бог го оставивте. Кој е тој закон? Законот на љубовта, еден ден ке застанеш пред Исус и потоа ке биде плач и крцкање со заби. Зашто ке треба четврно да го отплатиш тоа што си го правил. Те сакам, Господи Исусе Христе. Слава ти, Исусе. Кога сте се родиле, за проклетство сте родени. Кога ќе умрете, проклетство ќе наследите, ако останеш без Исус. Зошто? Па израелците велат, крвта ваша врз главите ваши. Тој им вели, невин сум за смртта. Понти и Пилат. На овој праведник, за Исус, го раснува. Крвта негова нека падне врз главите наши. Велат израелците. И падна, толку израелци се убиени. Например, во Втората светска војна. Крвта падна врз главите нивни. Знаете, луѓето плачат по своите мртви, а по грешниците, а на грешниците и недоброто име ке им се избрише. Луѓето мислат дека ке избегаш ти од овој земја, од не гледаме во Македонија, гледаме судот е комплетно политички, како да речеме, управуван. Да има Божји суд, Господов суд, од тој не можеш да побегнеш. Грижи се за твоето име, тоа останува подолго со тебе, отколку небројано злато. За деновите од добриот живот има број, доброто име останува довека. Што значи тоа? Па одиш по духовниот свет. Влегуваш во светот на љубовта, во царството на духовите, кај твојот татко. Љубовта е вечна. Он е љубов. Пазете ги деца, поуките мои во мир. Порака од нашиот татко. Каква е ползата од сокриена мудрост и закопано богатство? Треба да ги пазиш поуките. Која е поуката? Па љуби го својот ближен како себе си. Застани пред Отецот Небесен. Дојди во моето срце, Исусе, те примам да ме водиш. И прашај го, Исус, како да постапам денес, кога ќе ти доаѓа некој налип на бесна осудување. Тргни ги овие мисли од мене, или таги. Подобар е оној што ја крие својата глупост, од оној што својата мудрост ја крие. И така, срамувајте се од ова што ќе ви го речам. Татко мој, зборувај низ мене, нека секое слово ги допре сите оние кои имаат отворено срце и ќе речат, Исусе, те сакам. Исусе, помогни ми. Исусе, срамувајте се од блуд пред татко и мајка. Срамувајте се од блуд на повеќе места. Ако некој сака да види добри денови, нека се измири со таткото и мајката. А пред началник и господар, срамувајте се од лага.
od zlostorstvo pred sudije i knez sramovajte se, od bezakonije pred sobir i pred narod. Što da kažeme za Makedonija? Janić kosa zemljata naroda od goraspna. Svega ušte nekoj da pove kako Nisusa. Da li ni imame duhovni zajednici koji go poznavat Isus Hristos i nemo mu služat? Da povikat kon nego, Isuse, dojdi vo Makedonija i pomogni mi. Znači, sramuvaj se od nepravda pred prijatel i drugar. Od kražba pred sosedite svoji. Пред вистината Божија и заветот срамувај се. Вистината е дека Исус ни дарува живот вечен и тоа е вистината. И тој живот е во неговиот син, Бог ни дарува Отецот. Од подпирање на лакти на трпеза, од измама придавање и земање, од заветот треба да застанеш. Имаш завет со Исус. Дојдете при мене сите изморени и обременети. И јас ќе ве успокојам, вели Исус, дали доаѓаш кај него да те успокои? Доаѓам, Исусе, кај тебе. Предај му се што имаш. Остави се земно. Врви по него да те научи да се движиш во духот. Срамувај се да молчиш пред оние што те поздравуваат. Срамувај се од нечесна жена да гледаш од родни на лица да свртуваш. Срамувај се да присвоиш туг дел и подарок. На туѓа жена да мислиш. Срамувај се. И на слугинката своја да и се умилкуваш. Не приближувај се до постелата нејзина. Пред пријателот зборови срамни, срамувај се. Откако си подарил, веќе не приговарај. Срамувај се да повторуваш и да шириш тајни гласови. Туги тајни да откриваш. Тогаш ќе бидеш вистински срамежлив и кај секој човек милост ќе најдеш. Слава ти, Господе Исусе Христе. Ти благодарам што во овој ден ги допираш сите оние што стојат и слушаат сега. Им ги отвараш срцата да повикаат вистински кон тебе, Исусе, дојди во моето срце и помогни ми, дојди во Македонија и помогни ми. Ја предавам Македонија во твои раце. Ти се грижиш за неа. Тебе ти припаѓа. Го имаме стихот да се поучуваме едни со други. Римјаните 15:14. Да си ги исповедуваме гревовите едни на други. Во 2 Тимотеј 4:2 се вели да ги исправуваш луѓето и да ги укоруваш за нивните гревови. Апостол Павле вели дека е поставен да го брани Евангелието. Пазете сега, подучување, исповедување, исправување, укорување едни со други во Исусовото тело. Себе судете се, вели Исус, внатрешните се, вели во Словото, надворешните ќе ги суди Исус, внатрешните се тие што се во тебе, завист, нелјубов, омраза, непростување, и тие околу тебе во заедницата. А тој не сака да слуша, ја напушта заедницата, Исус ни им вели на апостолите, да не сакате и вие да си заминете. Петар, мислам, му вели, ние немаме каде да одиме. Ти ни зборуваш за живот вечен. Каде ќе одите? Каде ќе заминеш? На земјава. Ние зборуваме за единство во дух со Исус. За едно тело. Он да те води управува. Не ти што сакаш. А ти ако си бил едно тело, каде можеш да заминеш? Каде заминуваш? Раката може ли да си замине од телото? Увото или окото или прстот? Каде може да замине? Зошто има толку различни заедници и цркви на земјата?
некој држи таткова жена го има тој стих, се мисли на црквата, телесни заедници има многу и само една духовна Исусова црква. Црквата е на Исус, не е ни православна, ни католичка, ни протестантска, Исусова е. Ако напушташ Исусова заедница, пази го се ова, и одиш во телесна црква, па нели тогаш го напушташ Исус? Духот, дали не сакаш да се промениш? Да се оставиш стариот телесен, ти мораш да умреш за да се родиш повторно. Да се облечеш во ново руво. Исусово. Ние го имаме тој стих, да се облечеме во Исусо, да се облечеме во љубов. Мирни. Да го соблечеме старото, нашето, телесното. Да го облечеме духовното, Исусовото. Мирни во името на Исус. Тоа подразбира промена во себе си, во нас, да не живееш како порано, да не бидеш свињата која се враќа во калта, да се осветиме, повикани сме на осветување, да учиме и да се усовршуваме во љубовта. Водна бања во Словото. Во Исус, не во нас, да се усовршиме. А ти не трпиш поука, не сака да слуша поука, Исус ја учел, не сака да умре во себе си и да се родиш во дух во Исус. И си ги правиш старите работи, се бавиш со некој техники, не осудуваш, посудуваш, не простуваш, не знам, зборуваш за здрава храна. Не сакаш да се промениш. Се лути и ја напушташ заедницата. Пази сега. Ако таа не е телесна, не е земна, ја напушташ Исусовата заедница и се враќаш во телесните заедници, деноминации поделени од паднатиот. И црквата без дух е мртва. Телото без дух е мртво. Вашиот татко е ѓаволот, им вели Исус на евизраелците, кои го знаеа Словото, кои го распнаа, Исус не го познаа, си го избраа Бараба и рекоа, крвта негова нека падне врз главите наши, и затоа милиони евреи се убиени. Ако не го слушаш Словото, ако немаш послушност кон Исус, не го треба да го слушаш. Исусе, како да постапам сега? Исусе, да почнеш да те води Тој. Послушност треба да научиш да простуваш, да не осудуваш и да ги љубиш сите безусловно, без никакви рамки и ограничувања. Послушност кон Духот, Син Божји, на Небесен Татко е оној кој го води, учи, обликува, осветува. Духот Божји, не ти како што сакаш, а за да разликуваш што е тело и дух. И тие во тело се, Исус ми рече вака, Исус ми рече така, гледаш дека живеат во пораз, врска немаат. За да разбереш што е тело и дух, е потребен Исусов учител во духот, да те донесе до таа состојба. Не поставен од деноминации, учен од земни луѓе, библиски школи, хиерархии. Исус што поставил? Да ти покаже. Освен ако мислиш дека ти знаеш, не си слеп, гледаш тогаш гревот останува и се движиш по широката патека што води кон пропаст. На земното, телесното, паднатото, себелюбието, вашиот татко е ѓаволот, мисли дека го знае Словото. А Исус ти вели, остави се земно и елај, врви по мене. Тоа значи да се движиш во духот, духот да те води, да победуваш со љубовта, да ги љубиш сите, да им простиш на сите, никого да не осудиш и да ја бараш Божјата волја во твојот живот и да жеднеш за Царството Божјо. Покори се, синко, во времето за милост која ти е дадена на земјата. А потоа можеш да бидеш повторно отпаднат дух некаде каде што нема да можеш да се движиш освен во себе си. Плачи, крцкање, со зави.
doreka ne dojde novo nebo, nova zemlja, poranešno to pomina. O smrt, koliko gorčljivo si spomnova za tebe onaj koji se drži za zemlju to. A nekoj pa bara utešna presuda, izmoren i papsan i zatrupan. Ne plaši se od zakona za smrta. Telo te od zemlje i vo zemlje ke se vrati. Teško vam, bezbožnici, zašto zakonot na Svevišnjiot go ostavivte. Дали си живел 110 или 50 години, таму во огнено езеро се испитува. Внимавај што оставаш на твоите поколенија, крадеш, продаваш цел народ, ке те колнат твоите деца, ако успеат да преживеат. Вие не може повеќе да умрете, им вели Исус. Исус ја победи смртта, го победи сатаната. На една сестра ми вели требало да се плаче за смртта. Јас ја укорив, духот се налути, после си заминат заедницата. Јас им велам, јас сум поставен да го бранам Евангелието. Апостол Павле, јас сакам да умрам. Јона вели, сакам да умрам. Илија вели, сакам да умрам. Тие знаат дека нема смрт. Дека го остава земното тело и се враќа во царството на вечната љубов. На нашиот татко небесен. Он вечно не се љути, многу милостив, долго трпелив. Слава ти, Господи Исусе Христе. Се додека не повикате, далеко од очите твои, благословен е оној кој доаѓа. Во името на мојот татко, Исусе, те љубам. Исцелување за сите оние кои ќе кажат, Исусе, дојди во моето срце и помогни ми. Исусе, помогни ми. Исусе, те љубам. Исусе, се покајувам. Исусе, простувам на сите. Никого не осудувам. Ја прифаќам Твојата волја во мојот живот. Амин. Амин. Оставам се земно и врат.